Хорско пеење, настапи на естрадни уметници и групи кои ќе изведуваат народни староградски песни. Ова е дел од меѓународната културна манифестација Денови на Илјо, која за прв пат се организира во Центарот за култура во Тетово. Манифестацијата е по повод патронатот и 92 години од постоењето на Здружението Илјантески смок, кое низ годините го негува наследството, културата и уметноста. Оваа манифестација се однесува врз база на повеќе културни дејности, бидејќи самото здружение има седум секции. И сите седум секции се поткрепа за интересот, развојот на здружението, а исто така и дружењето, творењето на сите наши преку 350 членови. На оваа манифестација ќе биде презентирано хорско пеење, забавна музика, народна музика, староградска, исто така и настап на фолклорни друштва, каде што на еден начин ќе ја заокружиме годинашнава манифестација. Имаме покането гости и од странство, претежно од Република Србија, настапуваат Градското културно-уметничко друштво Севдах од Врање, потоа културно-уметничкото друштво Лапово Марковац, а исто така доста друштва настапуваат и од Република Македонија. Ќе ги спомнам комшиеве браќа Гиновци од Гостивар, потоа Мирча Ацев од Прилеп, потоа ни доаѓа културно-уметничкото друштво од Карпош од Скопје, Цветан Димов, и на еден начин настапот на самото секција при играоната секција при самото наше здружение. Манифестацијата ќе трае три дена, почнувајќи од вечерва во 19 часот.